Представува интегриран туристички пакет. Проектот е во висина од 704.000 евра, каде што во делот од наша страна, значи од Република Северна Македонија, имаме имплементација на подобрување на инфраструктурата во влезот до локалитетот Хераклеја, целосно хортикултурно уредување, самиот пристап до Хераклеја, осветлувањето и партерното уредување околу. Исто така, делот проектот е за уредување во самиот локалитет Хераклеја. Повеќе за тоа ќе ви каже директорката која што денес ни е овде присутна. Значи, во надворешниот дел висината на средствата е некаде околу над 280.000 евра, а додека во самиот локалитет надге околу 180.000 евра. Станува збор, пред се сакам да кажам, за сериозна поддршка од Европската Унија по вториот повик за прекогранична соработка помеѓу Република Северна Македонија и Република Албанија. Овој проект се развива меѓу двете земји, Република Албанија и Република Северна Македонија. Јас ќе проговорам малце за нашиот дел, во кој му припаѓа во мала преспа во Албанија, кој се наоѓа во Албанија. За прв пат ние работиме таков проект. Проектот консистира за изградба или реконструкција на еден музеј кој ќе му се посвети на писателот, нашиот писател македонец Стерео Спасе, и едниот дел, и другиот дел ќе биде со традиционални нешта кои и располагаме во Мала Преспа. Нашиот дел е околу 123.000 евра кои се финансира од Европска Унија. За нас е, како што ви кажав, е прв пат, па мислим дека ќе биде многу успешен за развој на нашето подрачје и за привлекување на туристите. Интересно е за нас да имаме едно атрактивно место во прекрасното село Глобочани. Имаме многу убав пейсаж во овој дел, затоа ни треба уште еден проект, за да биде посетувано од туристите во текот на цела година. Срекни сме што сме дел од овој проект и што имаме конкретен продукт, како што е куќата на познатиот поет Стерео Спасе. Значи, настан бидејќи не се случува многу често да се подпишуваат вакви договори за реализација на проекти од прекогранична соработка. Убеден сум дека секој евро од оваа донација ќе биде правилно и прагматично искористено, а делот на МКЦ Битола, кој што се однесува на промоција на активностите, но и на збогатување на туристичката понуда кој што ќе треба да ја донесе овој проект, ќе се реализира максимално и сигурен сум дека и овој дел околу збогатувањето на туристичката понуда, што е една од најзначајните цели, ќе биде навистина видлив и ќе ги даде посакуваните резултати.